Дечки, здраво на сите и добре дојдовте на мојот YouTube канал. Ти кажам, добре дојде во мојот YouTube канал, сакам да ти се заблагодарам за твојата поддршка и што одлучи да бидеш моја прва гостинка. Кафо и се столно сруши. Македонско девојче, китка шарена. Еве ти да. Поубаво девојче од Македонче. Ќе те утрам, златна, бе. Мотори, мотори. Ај, леле, леле, ловувам до зори. Ај, леле, ај, леле, во крви назад. Ај, леле, ај, леле, со 200 на сат. И сега, како што е редот, треба да се избричат. Прашам околу македонската сцена, дали прво ја пратиш? Пратим, пратим, како не знам. Кој ти се свига највише? Немам као Џокер, секоја рана, луци као Џокер. Што е песнава? Плио, ау! Поздрав свима, поздрав, puno pozdrava. Кај си бе, друже? Кај си бе, кун, добар ли си? Добар ли си? Не беше. Што да ви кажам, бе, дечки? Ги видовте видеата, 6 месеци сме на оваа социјална мрежа, помина толку многу работи. Ми станавте буквално секојдневие, ми станавте фамилија, ми станавте екипа, ми станавте мотивација. Можам да набројувам вака до бескрај заради тоа што поради вас и само поради вас јас ја доживеав најубавата година во мојот живот. Пола година ќе му дојде. После се што ми се случи во изминатите години, конечно го најдов својот пат. Конечно сватив за што сум роден и ќе дадам се од себе овој пат да успеам. Зошто го почнувам ова видео вака? Сакам да ви ја најавам мојата нова песна за 10 дена која што ќе излезе, која што е животна приказна, која што е 2 години, така наречено, во фиока. Ќе направам спот кој што ќе ве остави без зборови за она што ми се случи во минатото. Затоа го почнувам и ова видео така, заради тоа што сакам да ви се заблагодарам за се што правите за мене, за сите коментари кои ги пишувате и во позитивна и во негативна смисла, верувајте ми дека и оние негативните ме мотивираат и многу често знам да применам критика од вас, да прифатам секако. Ете, почнав така. Немав ниту план, ниту визија, ниту мислев дека ќе станам јутубер. После 6 месеци можам слободно да се кажам дека сум јутубер, дека мојата професија е јутубер. Колку и да се смеат луѓето во Македонија, јас верувам дека јутуберството тек ќе расте и сите ние што снимаме од македонската YouTube сцена, се повеќе и повеќе ќе добиваме на почит и се повеќе и повеќе ќе имаме желба да креираме за публиката да гледа. Сакам да ви ги честитам новогодишните празници, сакам да ви ги честитам, Бадник доаѓа, Нова година, се надам дека не се начукавте вчера многу. Денеска втора вечер да си поминете убаво тие што ќе ја слават. А 9 јануари е Свети Стефан, ќе ви најавам видео кое што ќе биде најемотивно на мојот канал. Многу од вас ме прашуваа што значат овие тетоважи на мојата рака. Ќе ви објаснам. Се има приказна кај мене и целата моја лева рака представува нешто што ми се случило. Затоа ќе ви најавам на 9 јануари видео кое што се надевам дека ќе ве допре сите вас и дека ќе сватите што ми се случило и многу од вас ќе се пронајдат, а на 10 јануари мојата песна Бист, се надевам дека ќе се допадне и ќе ја слушате. Ништо, дечки, да ви посакам здравје, среќа, мир, успех, љубов и се надевам дека во годинава која што следува, 2021, ќе имаме многу повеќе среќа сите ние и покрај успехот што го доживеав и покрај среќата што ја имам, не сум доволно среќен заради тоа што и вие, а и моето семејство, сите мои блиски, реално нешто им фали заради тоа што короната си го зема своето и едноставно направи да живееме во ненормално време. Нема да должам, се надевам дека ќе имаме повторно една многу успешна година. Ќе качуваме многу заедно сабскрајбери, ќе качуваме многу лајкови, ќе се дружиме многу заедно, ќе имаме многу нови идеи, а јас ќе се трудам постојано да бидеме во искрен однос, чесен однос и да си веруваме едни на други. Со причина си облеков и оваа мајца. Во 1 јануари ќе му честитам и на Ритко. Влегува со над 100.000 сабскрајбери и искрено моја желба ќе биде 100.000 сабскрајбери да ги стигнам до другата нова година. Ете, се надам дека следната нова година ќе правам видео и ќе кажам, ете, ми се исполни желбата, но да бидеме здрави и живи, најбитно, да работиме, да се дружиме, да се смееме, па што е мое ќе си дојде. Со моите омилени цртани ликови, јас ве поздравувам, ве сакам сите, фала ви што ми го сменивте животот и се надам дека и јас ќе можам да го сменам животот на некој од вас. Имам многу планови за новата година. Се гледаме во ново видео. All I wanna do is just flex. Big batty ting, have sex. No phone calls, just text.